Најголемиот рудник за подземна експлоатација во државата, Сасел Македонска каменица, е рекордер по остварени приходи по добивка. Приходот од 2022 година му бил 119,8 милиони евра, што е за 26 проценти повеќе отколку во 2021 година, додека ланската добивка му изнесувала 40,2 милиони евра, што е за 14 проценти повеќе отколку претходната. Како што може да се види од овие податоци, лани рудникот успеал да претвори дури една третина од вкупниот промет во нето добивка. Од 2017 година рудникот Саса е во сопственост на интернационалната компанија Централ Азија Метал со седиште во Лондон. Податоците покажуваат дека најголемите пет рударски компании кои имаат странски сопственици оствариле вкупен приход од речиси 270 милиони евра, а чистата заработка им била околу 68 милиони евра. Во рудниците Саса работат 736 вработени, кои добиваат нето просечна плата од 54.572 денари.